заедно со нашите партнери NDI и IFES сме организирале проекти кои што и текако придонесле во подигање на нивото на обученост на избирачките одбори и со тоа се намалиле грешките при составување на протоколите, односно записниците за утврдување и сумирање на резултатите, што придонесе понатаму консеквентно во процесот да имаме многу помал број на забелешки во самите записници. Во однос на соработката со NDI можам да кажам дека беше извонредна, од аспект на тоа што не беше обременета со административни бариери, но беше преполна со квалитетни дискусии кои што помогнаа да имаме таков производ како што имавме, тоа беше производот отворено. Сите овие соработки со NDI и со IFES веќе се видливи за тоа што покрај тоа што ни помагаат и во однос на други делови, воспоставивме заедно со нив стандарди кои ќе останат како наследство во Државната изборна комисија. Имаме бројни контакти и средби кои што водат кон креирање на политиките и правците и стратегијата на ВМРО-ДПМНЕ. Секако тука најкорисни се истражувањата на јавно мислење кои што иде редовно ги прави и кои што даваат јасна насока на каде треба да се движи и ВМРО-ДПМНЕ, но и Македонија. Веднаш после 2015 година Државната изборна комисија стапи во контакт со фондацијата IFES. И ние во текот на 2015, при крајот на 2015-та година веќе отпочнавме интензивна соработка, пред се во делот на изготовка на функционална анализа и врз основа на одитот таа функционална анализа се направи целосно преструктурирање, односно реновирање на Државната изборна комисија. Проектијата на силен поштови шапје се екипит башкме башк партијакат и штере стратегија планификими за рефлектими партис. Унапремијат свота анализас, идентификувам анате форта, анате допта, кърц нимет полемонцит. Капацитетет темрежмете партис се чеки емиграт, теринт, консистенцен, имажене партис, ролене лидери, башк веприми да башк комуними бенда партија. Проект јома пак и рансишом и ште да и реализуван га NDI, че бънте фиар дред холюмтимеот опиниони публик, сега ще супортуван га усај. На мната цилен не фитуам резултатет, че сеш кишим часи на резултатет е аритуран га на NDI-с, ве фитуам фитбекон лидер ме перцептиме на читетареве те етнивет ндрешме, а не мбан вендит рътнджареве политике, та цилат сега ще ние си парти политике на мусоен пред позиционни мата мир. Ве мендој се ни ендер суксесет, або факторот профитора на Башкини Демократик пор интегрим на тоа зјаде парламентаре, ошто пра башпоними и фелуар ме НДИ-н на джета кто фуша че пармендо, да тијарат та цилет кан че на важденци, пра пор трајнимин е структурава дришме, посла че реш пра форумите груас, форумите ренор, за структура од тиера што е многу специфичен бренд на БДИС. Второ која може да го истакнеме е изработката на ВИМС системот со која ги обработува сам Државна изборна комисија со тие податоци кои овозможил тој софтвер да се вгради во просториите на Државна изборна комисија и исто така и вметнување, овозможили вметнување на фотографии во самиот избирачки список. Анкетите на ИРИ со истражување на јавното мислење се од голема помош за политичките субјекти во Македонија. Посебно се значајни за партии како ДОМ, кои немаат доволно ресурси сами да ги направат овие длабински анкети.